Тимот на Манчестер Сити во градското дерби нагости го победи Манчестер Юнайтед со убедливи 3:0. Босанскиот репрезентативец Един Джеко беше двоен стрелец во триумфот на Сити, со што граѓаните ја продолжија битката за титулата во Англија. Триумфот беше остварен благодарение на двата гола на Джеко на самиот старт во првата минута и во 56-та минута, пошто Јаја Туре во последните моменти стави точка на победата со која Сити го проложи сонот за освојување на нова шампионска титула. Со новите 3 бода составот на Мануел Пелегрини сега има 66 бода, по 29 одиграни надпревари, 3 помалку од лидерот Челси, но и 2 надпревари помалку од сините од Лондон. Юнайтед се наоѓа на 7-та позиција со 15 бодови и 2 меча повеќе од градскиот ривал, со што мали се шансите Манчестер Юнайтед следната сезона да игра во Лигата на шампионите. По дебаклот со Челси, екипата на Арсенал доживеа нов шок на свој терен против Свонси. Гостите победаа преку Вилфред Бони во 11-та минута, за потоа топџиите да направат целосен пресврт со головите на Лукас Подолски и Оливие Жиру. Сепак автоголот на Фламини беше кобен за домашната екипа, постојајќи ги конечите 2:2 во Лондон. Реми по кој Арсенал дополнително си ги намали шансите за освојување на титулата оваа сезона. Конечно е потврдено, Гус Хидинг ќе преземе репрезентацијата на Холандија по светското првенство во Бразил. 67 годишниот Хидинг подпиша договор со фудбалскиот сојуз на Холандија до 2016 година, исто како и неговите помошници Руд Ван Нистелрој и Дени Блинд. Блинд би требало да го наследи Хидинг по истекувањето на договорот по Европското првенство 2016 во Франција. На стручниот штаб на Хидинг би требало да му се придружи Франс Хек како тренер на голманите, додека Јап Стам ја одби понудата да се најде покрај репрезентацијата на Холандија. Хидинг претходно Холандија ја водеше од 94 до 98 година, а од тогаш беше тренер на Реал Мадрид, Бетис, ПСВ Айндховен, Челси и Анжи од Махачкала. Беше и селектор на Јужна Кореја, Австралија, Русија и Турција. На светското првенство во Бразил Холандија ќе ја води Луис Ван Гал, а во групната фаза ќе игра со Шпанија, Чили и Австралија. Во квалификациите за Европското првенство Холандија предводена од Хидинг игра во група со Чешка, Турција, Летонија, Исланд и Казахстан. Вавринка и Ферер ги завршија своите настапи во осмина финалето на Мастерс од 1000 што се игра во Мајами. Пласман меѓу осумината најдобри без проблеми изборија Надал, Џоковиќ, Федерер, Мари и Бердих. Вавринка во Мајами беше поразен од Александар Долгополов со 2 спремеден во сетови. Долгополов во четвртфиналето ќе игра против Томаш Бердих, кој со 6-3-7-5 го елиминираше Џон Иснер. Минатогодишниот финалист Давид Ферер не успе да искористи 4 меч топки против Нишикори и на крајот го загуби мечот со 6-7, 6-3 и 6:7. Нишикори во следната рунда за противник ќе го има Роџер Федерер, кој го декласираше Ришар Гаске за 50 минути игра. Милош Раунич за противник во четвртфиналето ќе го има Рафа Надал, кој во 2 сета го победи Лесно Фонјини. Меѓусебен дуел во четвртфиналето избореа и Новак Џоковиќ и Енди Мари, кои остварија победи над Томи Робредо, односно Жол Вилфред Сонга. Во меѓусебните дуели Џоковиќ води со 11:8. Кај дамите позната е првата полуфинална двојка, каде ќе се сретнат Серена Вилијамс и Марија Шарапова. Денеска се играат дуелите од четвртфиналето, каде се среќаваат Цибулкова Радванска и Ли Вознијацки. 4 средби се одиграа синоќа во NBA лигата, каде домашните тимови беа поуспешни. Далас Маверикс по едно продолжение славеше над Оклахома Сити со 128-119. Дирк Новицки одигра на своето препознатливо ниво, даде 32 поена, Калдерон додаде 22 поена и 8 асистенции, а Монтаеле 17 коша. Во редовите на Оклахома Дурен даде 43 поени и се приближи на рекордот на Майкл Џордан по бројот на надпревари на кои постигнал 25 и повеќе поени. Лейкерс и синоќа во Стейпл центарот славеа убедлива победа против Нью Йорк Никс со 127-96. Лейкерс постигнаа 51 поен во третата четвртина, што е рекорд на франчизата. Хенри забележа 22, а Ник Јанг заврши со 20 коша. Кај Никси, кои полека ја губат битката за плейофот, Кармело Ентони постигна 29 поени, а Тим Хардаве јуниор 17. Кливленд минимално го солода Торонто со 102-100 за прекинување на серијата од 5 порази поред, а најдобри беа Вейтер со 24 и Денг со 19 коша. За вечерва се планирани 10 средби, меѓу кои дербито на истокот, дуелот помеѓу Индијана и Мајами.